Ovo je interesno prašanje, vidjeći imame premnogu slučaj koje radjanite se javovat. Znači, soglasno zakonu za domovanje, za izvršovanje na rabotite, za održavanje na stambenite zgrade, se formira dva fonda. Фонд за тековно и редовно одржување и резервниот фонд. Овие средства од овие фондови се користат исклучиво за потребите на стамбената зграда или собствениците на последните делови кои ги собрале средствата за овие фондови. Фондот за тековно и редовно одржување, тие средства се собират и се трошат секој месец и висината на тие средства зависи од трошоците кои се направени во текот на тој месец. Резервниот фонд е задолжителен и се формира од страна на сите собственици на последните делови во стамбената зграда. Висината и износот на, за последните делови во резервниот фонд, најниската вредност на истиот, како и видот и трошоците за кои ќе се користат средствата од резервниот фонд, се пропишани во правилникот за висината на износот за последни делови од резервен фонд, во зависност од староста на објектот, бројот на посебните делови, како и материјалот од што е изградена зградата. Согласно на овој правилник, износот на резервниот фонд, висината на износот на резервниот фонд изнесува од 0,5 до 1 денар по метар квадрат. Но собствениците на посебните делови имат можност да го зголемат тој износ во зависност од тоа дали предвиделе со планот за одржување на зградата за тековната година.